Невообичаено за надразнетата публика која со нетрпение го очекува епилогот од најграндиозното сценско дело во историјата. Штимерката на главниот инструмент не баре на проба, а не на главната сцена, наместо уште повеќе да ги притегне жиците. Опуштено, како веќе да е одсвирено, бара авансно и со акламација да им се одаде признание за опусот кој не е ниту во увертира. Помалку беа дома, отколку на работа, и би сакала заедно со мене да им дадеме еден аплауз, бидејќи стварно и тие без мене, али и беа без нив, не би можеле да завршиме оваа работа. Денеска направи полнети пиперки. За разлика од милозвуците од ракоплескањето со кој таа се горде противничкиот оркестар кој се штимаше 11 години, за својата доминација на подиумот користи малку посурова уметничка форма. Времето на лесни ноти помина, па за да се засили звучноста и агресивноста на тоновите. Се инсистира на употреба на згрчени прсти во форма на тупаница, кој се единствениот одговор на ракоплескањето. И сега, ајде, ај, миле ми бил министер, него ќе го тргнам настрана да не сум субјективен, али бети, со тие аргументи ви тврдам, таков аперкат, таков класичен нокаут на Катица во судска сала ќе направи, бидејќи нема да може да го издржи таа. Ја знаете што, ја во бети да не знам дека е културњак, ја би рекол еве го јавниот обвинител на Македонија, еве го специјалниот јавен обвинител. Што готвеше баба? Полнети пиперки. И не е само тој што го има таквото доживување, бидејќи е доволно секој што има нормален вид само да ги отвори очите и во секого од поранешните функционери, да го види ликот не само на обвинителот, туку и на судијата. Таа поделба на улогите која е направена и натаму придонесува и покре бистриот поглед, се да изгледа неверојатно матно. Веде председателот на единица сега што е поставен, тој е токму поставен за да создаде оваа бариера, да го создаде тој еден затворен систем од неколку судии во кои што имаат цврста доверба да одлучуваат по барањата на специјалното јавно обвинителство од причина што најголем дел од предметите на СЕО одат во организиран криминал. И они токму најсигурните нивни луѓе ги имаат поставено во одделението за организиран криминал. Е, сите ли денеска јадете полнети пиперки? Од таму на оние што им исклучително јасно што се случува, ама немаат сила и храброст отворено да го кажат. Тоа што очекуваат дека треба да се случи им се чита меѓу редови, кога и самите, не сакајќи признаваат дека мериторните одлуки ги носи тој на кому Боже му се колнат, тој што е суверен и непогрешлив, која ќе свати дека му се чепкало и во достоинството, ама и во џебот. Пофалам дека ја направи вручек полнети пиперки. Не може вечно да се бега од судот на народ, затоа што народот, луѓето се загрижени за својата држава. Луѓето гледаат што се случува. Има и такви кои што ниту сакаат да знаат што се случувало, па како декор на представата што ја создадоа за тоа дека се е битка меѓу едни и други, а не меѓу право и неправда, како аргумент со кој се користат, го нудат алатот, несвесни дека баш на него сите сме биле наседнати. Тоа што сте тука, ништо... Ке ги мериме, бе. Ке ги мериме, слушаме, ке давали награда. Кој ќе има поголеми, награда се дава. Кој тоа? Он ми кажа така, ке ги мериме, и сега кој ќе има поголем награда. И на крајот, кога рецептот е познат и јасен. Денеска направи полнети пиперки. Полнети пиперки. Е, сите ли денеска јадете полнети пиперки? Ке ја направи вручек полнети пиперки. Те денеска готвевме полнети пиперки. И вие ли полнети пиперки? Не, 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 ова е наместено нешто. Али вие правевте полнети пиперки за денес? Па жешко, шо да правиме, ајде полнети пиперки. Сите јадеме исто. Тоа е тој казан на кој сме навикнале. Добар апетит!